Кандидатот за председател на Демократската партија Џо Бајден и неговиот избор за подпредседател Камала Харис жестоко го нападна Доналд Трамп како целосно некомпетентен лидер кој направил урнатини од Соединетите Американски држави. Еден ден откако Бајден соопшти дека Харис ќе биде дел од гласачкото ливче за председателските избори, двајцата го одржаа својот прв заеднички предизборен настап. На пресконференцијата во местото Вилмингтон во сојузната држава Делавер, која не беше отворена за обичните граѓани заради превенција од ширењето на коронавирусот, Бајден и Харис се појавија со маски на лицата пред повеќе новинари кои исто така носеа заштитни маски. Бајден го истакна фактот дека Харис, сенаторка од Калифорнија, е првата црна жена во историјата на Соединетите држави која е дел од трката за највисоката функција во државата. Камала, as you all know, is smart. She's tough. She's experienced. She's a proven fighter for the backbone of this country, the middle class, for all those who are struggling to get into the middle class. Камала knows how to govern. She knows how to make the hard calls. She's ready to do this job on day one. Камала Харис, 55 годишна керка на родители имигранти од Индија и Јамајка, оцени дека заради катастрофалната политика на Трамп загрозено е здравјето на нацијата, како и економијата и образованието. We're reeling from the worst public health crisis in a century. The president's mismanagement of the pandemic has plunged us into the worst economic crisis since the Great Depression. And we're experiencing a moral reckoning with racism and systemic injustice that has brought a new coalition of conscience to the streets of our country demanding change. America is crying out for leadership. Yet we have a president who cares more about himself than the people who elected him. На пресконференцијата во Белата куќа Трамп жестоко ја нападна Харис заради исклучително неуспешниот обид за усвојување на номинацијата на Демократската партија, при што таа жестоко критикуваше токму Бајден заради неговиот однос кон расизмот. There was nobody more insulting to Biden than she was. She said horrible things about him, including accusations made about him by a woman where she, I guess, believed the woman. And now all of a sudden she's running to be vice president, saying how wonderful he is. I thought it was a very unusual pick because she said such bad things. Бајден и формално ќе ја прифати номинацијата на демократите на конвенцијата која ќе се одржи наредната недела, а која во најголем дел заради пандемијата ќе биде виртуелен настан. Сепак поранешниот подпредседател стана очигледен противник на Трамп уште во април, кога неговиот единствен ривал, прогресивниот сенатор Берни Сандерс, се повлече од трката.